Добра вечер во уште едно издание на емисијата Избор на народот. Јужниот сосед е доста интересен односно изборите во Грција. Се случи превратница. Радикалната левица победи и коалицираше со радикалната десница. Малку повеќе на оваа тема, што може да се очекува по изборите во Грција со Војан Марикич од Македонскиот центар за европско образование, кој што ја следи состојбата не само кај нашиот јужен сосед во Грција, туку и општо во Европската унија. Добро вечер. Добро вечер. Изненадување или не победата на Ципрас и Сиризи, како тоа се гледа од европски аспект? Па тешко е да се каже дека изненадување, затоа што таа тензија на доаѓањето на Сириза веќе трае некое време, неколку месеци. Изненадување е фактот што Сириза пред десетина години беше една крајно маргинална политичка групација, која што немаше повеќе од 3% поддршка, а за само 10 години дојде до 36% поддршка и скоро над половично мнозинство во грчкиот парламент. Тоа е, ќе се согласиме, голем успех за било која политичка партија, макар и во таков долг период од 10 години, да толку многу да го зголеми својото влијание. Но мислам дека тоа се должи пред се на длабоката криза која што се случува во Грција, големите и тешки последици по граѓаните и по населението од мерките за штедење и од економската криза. И Сириза се наметна како еден политички фактор кој што во кој што најдоа оточиште сите оние незадоволни од мерките за штедење наметнати од Европската унија или договорени помеѓу грчката влада и Европската унија од една страна, и сите оние последици кои што граѓаните ги почувствуваа на својот грб, од затварањето на државната телевизија, масовни отпуштања во јавната администрација, зголемување на одредени даноци вртоглаво. Ете, проценката на новата грчка влада е дека има 300.000 луѓе кои што живеат во глад и во беда. И целата таа, целокупната таа ситуација произведе еден крик за промени. Очигледно, граѓаните на Грција видоа во Сириза заради незината радикална реторика, радикална програма и отвореност противставување на некои политики на мерките за штедење и враќањето на долговите кон државите членки од ЕУ и кон Европската унија. И сето тоа резултираше во овој резултат. Колку Европската унија е виновна за сето ова што и се случи неизја токму на Европската унија, бидејќи победата на Сириза во Грција не носи добро околу единството во Европската унија? Тоа, како ќе изгледа, тоа не е единство, допрва ќе видиме. Но факт е дека веќе првите неколку дена од владењето на Сириза се покажува, особено во делот на надворешната политика и во делот на економскиот систем и мерките за штедење, што се две најважни полуги во овој момент на европската политика. Може да се рече дека има дел од вината кај европските институции, кои што или клучните држави членки, како Германија и особено канцеларката Меркел како персонификација на таа политика за штедење, која што беше упорно промовирана во Грција и дури наметната на некој начин. И мислам дека токму и така се доживуваше, како наметнување. Може би грчките политичари и европските политичари и бирократи не успеа да го објаснат, да објаснат потребата од нивната политика, ниту пат граѓаните да сватат оправданоста на таа политика, затоа што таа политика произведе тешки последици. Е, сега оваа политика на Ципрас и на новата влада на Сириза оди сосема во спротивна насока. Тие имаат некој план од 4 точки кои што предвидува и враќање на вработените во јавната администрација, намалување на даноците, субвенционирање на најсиромашните за струја и за храна, замрзнување на деложациите, на одземање на имотот на оние кои што не може да си ги враќаат кредитите. Значи, една сосема спротивна политика од таа. Дали таа политика ќе произведе резултати, ќе видиме, и мислам дека од тоа ќе зависи и на тамошната разочараност или пак повторна приврзаност кон Европската унија. Затоа што Европската унија од една страна точно е дека наметна бројни мерки на Грција и на грчката влада, но од друга страна тоа го прикажа како единствен план за спас на Грција од длабоките долгови.
Сириза веднаш по самото дајање, уште и на самиот почеток, спомена дека нема да се согласува со сите политики на Европската Унија, особено оние кои што задираат во незините геостратешки позиции. Нивната близкост со Русија сака да ја истакнат до едно највисоко ниво и затоа дури се спротиставија и на документот од Европската Унија, кој што беше подпишан, со кој што се нели осудуваше Русија и геноцидот кој што се случува во Украина, тие спомена дека не биле за подпишување на тој договор и буквално се побунија зошто, стои дека сите 28 членки го подпишале договорот. Тука веќе се покажа и првите можеби бранувања во самата Европска Унија. Па тоа е изненадувачки, тоа е непријатно изненадување за сите, дури и за оние поддржувачи на Сириза вон од Грција, да речеме, во регионот или во Европа. Затоа што Грција, Сириза во Грција цело време се промовира како проевропска партија. Точно, радикална левица, точно, има популистички карактеристики на програмата, меѓутоа во ниту еден момент не се прокламирале антиевропски во смисла на против идејата за Европска Унија, против структурата на Европска Унија. Друго прашање е како замислуваат таа да изгледа. Меѓутоа, немаат онаа црта на, да речеме, западноевропските десни популисти кои што ја доведуваат во прашање целата концепција на Европската Унија. Но овој момент е многу битен и мислам дека тоа би можело да представува проблем, бидејќи знаеме дека со децени Европската Унија се обидува да изгради заедничка надворешна и безбедносна политика и уште од 92 година со Мастришкиот договор, кога ја воведа како столб во својата структура, па до сега, после Лисабонскиот договор, кога е воведен веќе, воведена и функцијата неформална, а сепак многу важна, министер за надворешни работи или официјално комесар за заедничка надворешна и безбедносна политика, тоа е де факто министер за надворешни работи на Европската Унија, председател на Европскиот Совет, значи таа структура е изградена и реално во случајот на еве Србија и Косово покажа успех. Меѓутоа Украина е поголем и поважен тест за европската дипломатија и за тоа дали може ЕУ да изгради заедничка политика. И доколку Грција тргне во насока на издвојување на своето мислење, тоа може да има негативни и ќе има негативни последици и мислам дека тука би се согласил дури и со тврдењето на Мартин Шулц, председателот на Европскиот парламент, кој што денес ке изјави дека не може истовремено Грција да бара солидарност од државите членки на ЕУ, а да не покажува солидарност кога треба да споделува некои вредности заеднички и да заеднички ставови во однос на најважните прашања од надворешната политика. Дали ударот кој што го нанесе Сириза на Грција може да значи и задоплување на односите од страна на Европската Унија кон низините соседи, пред се тука мислам Македонија, и дали може да очекуваме Европската Унија да направи некои сега поголеми отстапки и да удри посилно за Македонија да влезе во Европската Унија и без при тоа да се чепне во сите оние барања кои што ги имаат Грците, бидејќи ете Грција покажа дека Европската Унија воопшто не ја есапи во моментов Сириза. Добро, за тоа е прерано да се каже. И сепак има време и не може за еден случај да воведеме некакво правило, бидејќи сепак тие правила, на начинот на кој што се примаат нови држави членки, се отвараат преговори, се многу јасни, многу цврсти и тешко дека тука може да се нешто да се промени. Меѓутоа, доколку Грција продолжи, доколку покажува отворено несогласување, особено за овие клучни прашања околу Украина, каде што интересот на западните држави и од Европа, но и од Соединетите Американски држави се високо поставени, тогаш секако дека Македонија може да очекува да гледаат кон нашите ставови со повеќе симпатии и на нашата позиција со повеќе симпатии. Но не би требало да автоматски да ги заклучуваме тие работи. Многу зависи од тоа како ќе се постави новата грчка влада кон Македонија и кон проблемот кој што го имаме во последните 20-тина години и дали ќе има нова и посериозна иницијатива од клучните држави членки на ЕУ, Германија, Франција, Британија и така натаму, и европските институции за решавање на овој проблем. Колку економската криза придонесе да се случат сите овие работи, зајакнувањето на руската економија, која очигледно не трпи многу од намалувањето на нафтата и од санкциите кои што ги има, бидејќи тие потпишаа стратешки договор со Турција за изградба на гасоводот Јужен Тек.
тој гасовод јужен тек треба да помине помеѓу Турција и Грција, да ги поврзе тие држави, потоа од Грција да отиде нагоре кон регионот, значи место Бугарија, веќе нов стратешки партнер е Турција па Грција, и останува исто така рускиот гасовод. Ме интересира колку сега економската криза и гасоводот придонесува за Грција да се повлече од политиките за заштита на Европската унија и да се насочи можеби веќе и отворено кон проруска дипломатија, односно да стане така наречена проруска држава, бидејќи знаеме дека Ципрас неколку пати пред да биде избран за премиер на Грција и да победи, беше чест гостин во Русија и Русите кај него. Значи има такви спекулации или тврдења дека е возможно да има руско влијание во Сириза како структура, и тоа е на една линија антизападна, а на друга линија пак влијание таа линија на православен сојуз со другата помала партија во на Каменос во владата. Меѓутоа јас мислам дека не е Русија толку мокна во моментов, иако вели дека е заздравена од таа криза со падот на нафтата, таа тој надпревар според мене се уште не е завршен и ќе видиме кои се конечните последици по Русија од која сето тоа ќе заврши, од која ќе заврши војната во Украина, како ќе заврши војната во Украина и така натам. Мое мислење е дека Русија зема преголем залог кој што не може да го голтне после Крим. Меѓутоа Грција има силни можеби проруски структури, но исто така има и прозападни структури. И сега е многу тука важно општеството на која страна ќе се заврти. Сличниот проблем го имаше во Бугарија и она што се случи во последната година во Бугарија е свртување на Запад. И враќањето на Бојко Борисов на власт и пропаѓањето на јужен ток преку Бугарија и од повторното рестартирање на енергетските капацитети од страна на американски фирми во Бугарија е знак за свртување кон Запад. Значи тука ќе има сигурно и некаков одговор страна на ЕУ како структура, но и западноевропските држави и Соединетите американски држави, и не може да се каже дека е таа приказна завршена и дека Грција ќе оди автоматски со Русија, бидејќи сепак грчкото општество и грчката држава е долго во оваа западна хемисфера и политички и економски. Колку Европската унија сега дефинитивно си нанесе зло со тоа што премногу ја толерираше грчката економија, грчката влада, сите досегашни грчки влади, бидејќи во последниве 10 до 15 години реално Грција била секогаш во проблеми и секогаш се прикажувале лажни статистички податоци, а Европската унија замежувала на тие. Видете, на Европската унија очигледно и треба план за повеќе држави од Јужна Европа. Значи, тука не е само прашање Грција, тука има проблеми и со Португалија, и со Италија, и со Шпанија, и така натаму. Но Грција е нај, да речам, конкретен, нај радикален проблем кој што излезе во последниве години на најдрастичен начин. Меѓутоа, сите... Впрочем, тоа е и дел, ако сте имале шанса да гледате во програмата на Сириза, дел од таа програма и предлог за правење на некој европска конференција за долговите, каде што ќе се гради стратегија и за Грција, но и за цела Јужна Европа. И тука се на тест европските принципи. Токму затоа е многу тешко во овој момент да се очекува дека ќе има некоја радикална промена на европската политика кон Грција со овие мерки за штедење. Мислам дека тоа попуштање и на Грција, но и на сите други држави, и кандидатки, и тие што се внатре, заврши од кога почна оваа криза. Затоа што оваа криза сериозно влијаеше и врз еврозоната, и врз економскиот развој на многу држави. И тоа попуштање веројатно доведе до таа криза, и не верувам дека има веќе простор за такво попуштање, но тоа попуштање се однесува и на сите, дури и на нас, на сите држави кандидатки и на сите држави членки, особено оние од Јужна Европа, кои што секогаш биле економски зад Северна Европа и Западна Европа. Алексис Ципрас отворено кокетира со Русија. Ангела Меркел се чини тивко кокетира со Русија.
колку играта која Ангела Меркел ја имаше во последниве неколку години, особено после проблемите во Украина, колку дистанцирањето на Германија тивко во некој моменти јавно од политиките на Европската унија контра Русија дадоа сила на Сириза да се однесува исто така. Колебањето на Германија и на Ангела Меркел на почетокот на конфликтот во Украина дефинитивно придонесе кон тоа да некои држави добијат сигнал дека тука има можност за поинакво мислење. Но мислам дека како се одвиваше, како одминуваше кризата и како се заоструваше, особено после анексијата на Крим и она што следуваше во источна Украина, мислам дека веќе ги стави и Германија, но и другите држави пред јасен избор. Дури веќе таа, според мене, тој Рубикон е преден кај Германија. Значи, Германија е свесна дека иако ќе трпи штети, иако има сериозни врски економски со Русија, дека ќе мора да изврши определен притисок, доколку сака да остане политички фактор. И тука е целата поента. Ако Германија на вистина сака да биде лидер во ЕУ, мора да ги води, да ја води таа политика, а таа политика имплицира дека не можете тоа на некој начин и на српскиот премиер Вучич му беше испратено како порак. Не можете вие да чекате во редот за ЕУ и да го дочекувате Путин на црвен тепих во вашиот двор. Значи, не одат тие работи заедно. Бидејќи, особено не сега, откако имаме веќе конкретен спор. Ова не е, да речеме, пред 5-6 години, кога политичките релации беа многу порелаксирани. Без разлика што имаше конфликти во Грузија, имаше конфликти и на други места, и во Молдова делумно, меѓутоа украинскиот конфликт направи една експлозија на повторно на оние стари политики од времето на студената војна. Европската унија како таква, по победата на Сириза, можеме да ја гледаме како Европска унија која ќе мора да се гради можеби на други принципи или да смени дел од незината политика. Ме интересира колку победата на Сириза во Грција може да значи домино ефект во Италија, која што има криза, Шпанија, Португалија. Колку таму можат такви радикални структури, кои што се контра сега политиките на Европската унија затегнати за штедење така натаму, или класично капиталистички, ако можеме наречеме, да изојуваат победа и буквално Европската унија да ја дестабилизираат однатре, бидејќи минатата година имаше неколку такви обиди со низа референдуми во државите. Значи, таа политика на штедење и на на поставување на тој, еве да речеме, класичен капиталистички или неолиберален курс е во криза. И тоа е факт. И исто така тоа укажува дека целиот политички спектар на ниво на ЕУ е отиден на десно. Мислам дека победата на Сириза може да има најнепосредно влијание во Шпанија, бидејќи таму Подемос е следната партија која што може да оствари реално победа, зборуваме за победа. Битно е како ќе се постави Сириза во оваа прва година од незиното владење, дали ќе има успех на таа политика, или таа политика ќе доживува серија на неуспеси, незадоволства, разочарување и така натаму. Ние се сеќаваме со доаѓањето на председателот Обама во Америка во крајот на 2008 година, имаше огромни очекувања. Некои од тие се исполнија, некои не се исполнија, па потоа имаше серија на разочарување. Затоа мислам дека треба да бидеме и да бидат и предпазливи оние кои што се сега премногу воодушевени од Сириза, бидејќи мислам дека може да има и одредени разочарувања. Но дефинитивно е факт дека има промена на политичката карта на ЕУ која што доаѓа од југот. Дали ќе продолжи нагоре, ќе видиме, но доколку Шпанија тргне на тој пат, Шпанија е сепак многу поголема и позначајна држава членка на ЕУ од Грција, бидејќи сепак е тоа еден и пазар и општество од 40 на милиони луѓе, каде што има многу поголеми компании и многу повлијателни компании на тој заеднички пазар и така натаму. Но доколку и таму успее, потоа може да биде следна Италија и така натаму. Ако нема домино ефект нагоре на Северна Европа,
тогаш може да им да доколку тој наплив остане на јужна во јужна Европа, може да се зголеми јазот, односно разликата меѓу северна и јужна Европа кој што и онака постои. И тука може да има дополнителни проблеми, но тоа за тоа се уште треба да почекаме, биде а секако тоа ќе влијае врз европските политики, веќе влијае. Дали Европската унија се наоѓа во една криза? Многумина оваа криза на Европската унија ја споредуваат со кризата во Југославија 87-ма, 8-ма, 9-та, 90-та непосредно пред незиниот распад. Бидејќи гледаме еврото дека слабе, останатите валути јакнат, особено доларот, и јако интересно доларот се базира на цената на нафтата, а таа оди во надолна линија и најнаш доларот расне. Шпекулативно или нешпекулативно, како и да е, Европската унија трпи финансиски кризи и финансиски потешкоти. Дали се наоѓа во криза и дали веќе може би има на повидок некакво престројување на целокупната европска политика за да не се случи она што и се случи на Југославија, односно тивок распад на Европската унија или евентуално длабока поделба помеѓу условно побогатиот и посиромашниот дел на Европската унија? Јас не би одел со толку црно сценарио. Не верувам дека може да дојде до распад на Европската унија, бидејќи сепак е тоа структура градена веќе 60-ти на години и која што, патем речено, има бројни успеси, која што, патем речено, им има возможено развој на голем број на држави, кои што предходно биле многу малку развиени, тоа е пред се државите од Јужна Европа, точно е дека секогаш биле посиромашни од оние од Северот, меѓутоа, ако споредиме каде биле пред 30-ти на 40 или 50 години до денес, тоа се неспоредлива разлика. Голем број од тие држави од диктатури влегле во Европска унија, па се трансформирале и станале многу подемократски отколку што биле. А истото важи за Централна и Источна Европа. Значи, успехот на ЕУ или таа успехна трансформација и економска и политичка се уште стои. И не можеме да кажеме дека за на повидок е пропаѓање на Европската унија, јас со тоа не се согласувам. Меѓутоа, дека има проблеми, има. Прашање е дали тие проблеми ќе бидат, како ќе бидат артикулирани внатре во унијата. Има тука повеќе идеи. Значи, секогаш била, да речеме, идеја на Обединетото кралство, на Британија, дека треба Европа да се движи во повеќе брзини или во повеќе насоки. Во смисла на тоа дека тие што сакаат на пример да го превземат да го прифатат еврото да го прифатат, тие што не сакаат да не мора да го прифатат. Меѓутоа таа политика има своји ограничувања. Еве се покажа дека во одреден период ќе мора да се води подисциплинирана, поцентрализирана политика за некои работи, но од друга страна ќе мора таа европска политика пак да им се доближи до граѓаните, зашто според мене тука е клучниот проблем. Дека граѓаните на ЕУ, гледајќи глобално или регионално во Европа, се чувствуваат исклучени од политиките и од она начинот на кој што се донесува политиката или влијанието врз политиките. И мислам дека доколку се најде одговор на тој страф, дека се одлучува некаде далеко во Брисел без луѓето да имаат влијание врз тоа, а постојат начини како тоа да се направи и преку националните парламенти, и преку европските институции, мислам дека ќе се надмине таа криза или ќе се трансформира на некој друго ниво. Доколку, и тука има друга клучна работа, доколку економски успее да закрепне заедничкиот пазар на ЕУ, тие разлики полесно ќе се решаваат. И сите проблеми полесно ќе се решаваат, бидејќи секогаш преку тој заеднички пазар се одржувала основната идеја на тој мировен проект за Европската унија. И уште една реченица, мислам дека дополнително на тоа не се голема опасност тие референдуми за независност на некоја територија или некоја покрајина, но според мене многу повеќе е под удар ги доведува европските вредности порастот на одредени популистички партии од Западна Европа како што се Марин Ле Пен во Франција, или UKIP во Британија, кои што удираат на темелите на Европската унија
или она ново неонацистичко движење во Германија, значи тоа се движења кои што удираат на темелните вредности на, на кои почива Европската Унија и според мене тоа е поголема опасност. Дали Европската Унија не успеа да ја наметне незината политика кај граѓаните држави членки на Европската Унија да ја почествуваат Европската Унија како своја, односно тие да изградат еден собствен европски идентитет, бидејќи очигледно се покажува дека се уште и многу повеќе кога се во лоша економска позиција им е поважен личниот идентитет, отколку тој така наречен европски идентитет. Сите некако се враќаат назад кон корените. Тука има, за ова има многу голема литература и голема дискусија на сите нивоа, и на политичко, и на економско, и на, да речеме, академско ниво. Во таа смисла не се гради идентитетот, ниту може така вештачки да се изгради преку ног, туку тоа нели се гради, се конструира со години, со векови и така натам. Мислам дека постои некое европско заедништво, меѓутоа тоа европско заедништво се уште е тешко да се нарече идентитет во национална смисла на зборот, во онаа смисла на националните држави. А точно е дека во време на криза се зајакнува националното чувство, но исто така е точно и нешто друго. Во време на криза, посиромашните држави доживуваат одлив на луѓе кон побогатите. Значи, тоа чувство на припадност дава некоја заштита, меѓутоа луѓето сепак и бараат таму каде што имаат повеќе шанси за подобар живот. И мислам дека тој заеднички пазар тоа го нуди и од таму и произлегува е делот, да речам, кризата, особено во овие побогати западни држави, кои што имаат голем прилив на мигранти, а не умеат се уште да се справат на вистинскиот начин, барем некои од нив, не сите, но некои не умеат да се справат на вистински начин со тоа. И исто така е многу важно. Значи, тука е и генерацијска разлика, така и помладите генерации. Мислам дека тој европски дух е поприсутен. Затоа што, еве и анализите тоа покажуваат дека најуспешна, најпрепознатлива, најпопуларна програма на европските институции меѓу младите е Erasmus програмата. И сите ја знаат таа програма, таа е за размена на студенти, за учење на странски јазици, за поминување на одредено време и образовен степен во некоја друга држава од Европска Унија. И тие програми најмногу придонесуваат не само за градење на европски идентитет, туку и за подигање на свеста на каков континент живееме, дека постојат и други народи, дека некои имаат слични проблеми како нас, дека некои други имаат различни проблеми како нас, и така стекнуваат и некој критериум за самите себе. Можев да прочитам во некои анализи дека Европа се соочува со проблем на идентитетот или идентитетски проблем. Како може да се објасни сето ова приказна и дали влегувањето на поголем број така наречени сиромашни земји во Европската Унија, особено Бугарија и Романија, придонесува да Европската Унија не може да се справи, бидејќи претходно беше Грција една од посиромашните која беше внатре, па вештачки или како и да е ја крена на едно позавидно економско ниво, јужниот дел на Италија, кој што заедно во Слободна Италија исто така го крена, и дали премногу дојде уште овие две нови многу сиромашни држави и направија дисбаланс во Европската Унија во желбата за геостратешко позиционирање и одвојување од Русија и источниот свет, си нанесува проблеми внатре. Значи, и јас Бугарија и Романија не би ги гледал како посебни случаи од она проширување, големо проширување. Тоа беше само продолжение на големото проширување од 2004 година. И мислам дека тој шок на граѓаните на да речеме Западна Европа дојде од тоа што одеднаш 10, а за многу кратко време уште две држави, значи 12 за во рок од 3-4 години 12 држави се придружија на Европската Унија. И тоа стана сојуз од 15 на 27 членки. И тој шок се уште не може да се стабилизира целосно, иако најголем дел од државите од Централна и Источна Европа се веќе интегрирани во тој систем и функционираат добро. Значи, голем дел од нив го прифатија еврото, значи влегува во еврозоната, голем дел од нив и економски се развија на едно завидно ниво, има многу успешни приказни, тука се Чешка, тука се Словачка, тука се Полска, кои што има одреден напредок. Кај Бугарија и Романија проблемот е што
Јасно е дека не беа доволно спремни, иако според тогашните критериуми голем дел они од реформите направија, меѓутоа покажаа дека тие реформи им се непостојани, значи дека назадуваат. Мислам дека со Бугарија и Романија и тие корупцијски скандали кои излегоа на виделина, сушност само ја прелеа чашата и треба да бидеме на чисто дека проблемите што ги имаше Европската унија со Грција, проблемите со корупцијата и со судството во Бугарија и Романија само го намалија кредибилитетот на овие држави од Балканот или од Западен Балкан, да кажам, и тоа не и оди во прилог ниту на Македонија, ниту на другите држави од регионот. Сите овие проблеми, дали ќе ја осилат, може би, Европската Унија за проширување, или пак може да очекуваме сега едно уште поголемо затворање на Европската Унија внатре, за да ги разреши нивните проблеми? И дали она што беше најавено дека во следните години нема да има проширување на Европската Унија, веќе ќе се обистини без разлика колку и државите кои што се надвор од Европската Унија, како ние, Србија и така натаму, сакаат декларативно, нели, како една се уште е голема желбата кај граѓаните да станат дел од Европското семејство? Значи, факт е дека проширувањето не е на врвот на приоритетите на Европската комисија, ниту пак на сите европски институции. Може би Европскиот парламент е најрасположен за поддршка на проширувањето. Но сепак, факт е дека проширувањето, сигурно е тоа што го кажа председателот на комисијата Јункер, дека во следните 5 години нема да има ново проширување. А меѓутоа тоа не значи затворање на приказната околу проширувањето. Тоа значи дека нема да има веќе избрзани одлуки, како што беше во случајот со Бугарија и Романија, дека мора некој датум да не врзе за тоа да примиме некоја нова држава членка. Тоа е логиката на Европската комисија и на државите членки. Бидејќи со Бугарија и Романија, тие веќе дадоа јавно ветување дека во 2007, најдоцна 2008 ќе ги примат. И кога веќе ќе дадат некоја ветување, како одговорни политичари, не можат да го повлечат тоа за тоа што веќе го кажале и го ветеле. И мислам дека затоа и се плашат сега да кажат, да играат со датуми. Туку оставаат простор да видат дали прво крупните проблеми ќе бидат решени и потоа ќе има еден реформски процес кој што ќе ги крене овие држави на едно ниво. Кои се крупните проблеми? Тоа беше одредено на самитот во Берлин минатото лето, во август 2014, иницирано од Германија, каде што беа утврдени три проблеми како клучни политички проблеми кои што мора да се решат за да оди регионот цел напред. Тоа беше уставното уредување на Босна и Херцеговина, односите меѓу Србија и Косово и спорот околу името на Македонија, на нашата држава. И тие три проблеми се сега во фокусот од овој регион. И мора да се решат тие заедно со сите реформи кои што сега мислам дека построго ќе ги надгледуваат заради тоа што имаа лоши искуства со Бугарија, Романија и Грција. Затоа што тоа се, еве да не речеме лоши искуства, научени лекции. Подобро звучи, научени лекции и со Хрватска се разбира, иако Хрватска доста добро го изоде тој пат во делот на владење на правото и така натаму. И мислам, економски гледано, дека целта на Европската Унија е следната членка што ќе влезе, да биде барем малку економски, на едно повисоко економско ниво од најсиромашната држава во ЕУ во тој момент. Зашто не е добро ако новата членка која што влегува биде автоматски најсиромашна. Затоа што тоа најавува дека ќе има голема потреба од помош, иако секако тие структурни и кохезиони фондови се затоа и предвидени за државите кои што пристапуваат на ЕУ, да ги стигнат економски толку колку што може другите делови, за да разликите, територијалните разлики бидат намалени. Дали победата на Сириза може да отвори едно ново поглавје за Македонија во Европската Унија? Зборуваме, дали може да очекуваме некаков притисок за одредување на датум, кој што би бил одскочна даска, за да мора да се реформира внатре Македонија, бидејќи вака, држена во изолација, и гледајќи ги проблемите внатре во Европската Унија, се чини дека не само во Македонија, туку сметам дека во ниту една друга држава која сака да стане членка на Европската Унија, ќе има желба да направи некои покрупни реформи, да се доближи до поблиску до тие европски вредности кои што ги нуди на Европската Унија како такви.
Видете, притисок ќе има, меѓутоа тој притисок не верувам дека барем во овој прв период на почеток на работата на оваа комисија дека ќе биде интензивен. Но Македонија реално има тешки тегови, политички тегови, да речам, на својот грб во овој момент, во однос на европските интеграции. Тука е длабоката политичка криза, која што трае веќе подолго време, тука е нерешениот спор со Грција и тука се реформските назадувања, кои што се веќе нотирани и во последниот извештај за напредокот на Европската комисија, особено во делот на владење на право, политизација на институциите и така натаму, да не ги набројувам сите. Меѓутоа, целата таа атмосфера на Македонија и тежи и ја одржи на дното на европските интеграции. Да не заборавиме дека сите држави од регионот чекорат побргу или по-споро, сепак, кон Европската Унија. Црна Гора преговара, веќе 14 поглавја се отворени, секако, некои се стагнираат, некои одат. Србија, ево, на прагот на преговорите, се уште имаат проблеми заради неодлучноста на владата, дали е близка со Русија, колку е близка со Русија и така натаму. Но сепак Србија е на тој пат, особено со договорот со Косово и имплементацијата на тие спорни прашања. Реално во ќорсокак се Македонија и Босна и Херцеговина. Значи притисокот ќе биде врз тие две држави. Меѓутоа притисокот нема да биде преголем доколку натре нема желба за трансформација и за реално прифаќање на европските вредности и за решавање пред се на крупните проблеми. Затоа што мислам дека веќе Европската Унија е изморена, а мислам и ние, како граѓани на Македонија, сме изморени од изговори зошто не можеме да напредуваме. Мислам дека веќе и граѓаните, и луѓето од Европската Унија сакаат да чујат како можеме да ги решиме проблемите и да чекориме напред. Оно што е интересно од политиките на Европската Унија. Тие се многу строги кога станува збор за прием на нови држави, она што го споменавте после Бугарија и Романија. Но дали европските политичари имаат сила и моќ да дадат сигнал, силен и сериозен, дека доколку се решат внатре проблемите во Македонија или доколку започнат да се решава дека Македонија ќе добие датум за почеток на преговори, а потоа да се почека за наметнатиот спор со Грција. Дали отворањето некаков условен датум за почеток на преговори, дали Европската Унија има некој механизам или може би размислува на таа тема да отвори некаков условен датум за почеток на преговори, за да може полесно Македонија да тргне со преговорите, а паралелно или отпосле на крај да го решава она што е проблем со Грција. Па туку што го опишавте планот на Штефан Филе, он тој пробуваше повеќе пати токму ова да го спроведе на дело. Значи, од една страна да почнат преговорите или барем скринингот, скенирање на законодавството и на состојбата во институциите, а паралелно во рана фаза на преговорите, така беше наведено, во рана фаза на преговорите да се реши или да има напредок кон решавање на споразумот. И тоа се уште е официјалниот став на комисијата. За жал нема механизам кој што може да ги натера да сите држави членки да го прифатат тоа, но постојат влијателни држави членки кои се на истата линија и кои што се залагаат за тоа. Она што им го одзема, да речам, аргументот или моќта на комисијата и на тие држави членки кои што беа за Македонија, е реформското назадување и политичката криза. Значи, моја мислење е дека доколку се има значени подобрување на овој план, доколку навистина имаме едни реформи кои што се во согласно со ЕУ, кои што се во интерес на граѓаните и доколку имаме едно разумно решение на политичката криза, мислам дека имаат повеќе сила и моќ нашите пријатели во олицетворени во Европската комисија, во парламентот, во Брисел и во некои држави членки, ќе можат да лобираат за такво решение. Тоа е возможно доколку се согласат сите држави членки, а би имало поголем притисок врз Грција доколку ние си ја завршиме работата дома. Победата на Сириза даваше некои нови ветришта пред да се случи она
коалицирање помеѓу Сириза и крајната десница во Грција. Се чини дека грчката надворешна политика се замрзна со првиот ден на формирање на владата, особено кон нас, кон Македонија. Се чини дека тука се постави една линија во која што ти рекоа, ние не прифаќаме никакво име за нашиот сосед кој што ќе го содржи зборот Македонија. Иако Алексис Ципрас во неговата политичка кампања навестуваше дека проблемот се наоѓа кај Самарас и проблемот се наоѓа во сите досегашни грчки елити и дека кога тој би дошол на власт, тогаш може да се преговара за име, вика, за нашиот северен сосед, за меѓународна употреба. Само за меѓународна употреба. Таму беше дел од неговата политичка кампања кога ги водеше и затоа се чини дека доби многу гласови, особено од емигрантите, па и од македонците кои што живеат натре во Грција. Со оваа негова малку мека политика. Па, мислам дека од една страна Сириза сакаше да покаже дека има цврста програма и цврста идеологија за која што стои, но со коалицијата со Каменос покажа и прагматизам од на некој начин, но исто така е тоа, по моје мислење, е некоја брана од националистичките кругови во Грција. Значи, коалицијата со Каменос, тоа е популистичка десна партија која што е за политиката против мерките за штедење. Значи политика која што во која што насока оди Сириза. Тука негде каде двете се најдоа во делот Мегутоа, за национализмот. Мислам дека одлучи Ципрас да земе националистичка партија заради тоа што на тој начин ќе ги амортизира нападите од десната страна на политичкиот спектар во Грција, дека ете он ќе биде предавник на националните интереси и така натаму. А лош е сигналот кој што го испратија со новата коалиција дека нема да се преговара, односно дека не дозволуваат име за географска одредница, но јас мислам дека е премногу, сепак премногу рано. Зошто? Оваа влада на Грција предлага веќе и испроведува веќе радикални промени во економската и во државната политика, и социјалната политика на сите полиња предлагаат радикална промена. Таа радикална промена секако дека ќе има и потреси, ќе предизвика одредени потреси во грчкото општество. Веројатно ќе има и добри резултати. Меѓутоа, тешко е да се очекува дека одеднаш преку ноќ ќе се промени и политиката кон, затоа што тоа е веројатно најсензитивно, тоа е веројатно тоа што допира и до чувствата на обичните луѓе таму. Пред се заради долгогодишната пропаганда во медиумите против нас како држава и како народ, но мислам дека не треба така да се затвара во старт вратата, бидејќи ќе има простор кога ќе може да видиме дали ќе може да се разговара со оваа влада. Јас мислам дека ќе има секако повеќе простор отколку со Самарас. Тешко дека имаме полоша опција од Самарас за преговори со Македонија. Интересно е тоа што во моментов во Грција Сириза како најголема владеачка партија се поклонува на националните интереси на незиниот коалиционен партнер, но при тоа ја тера левоориентираната политика и дава огромна можност за емигрантите во Грција. Значи, да, буквално ги отвори вратите за емигрантите, буквално најде начин како, односно има во својата програма, како емигрантите да влезат во целата политика. И оно што посебно изненади е тоа дека нема да има узурпирање на имоти, едноставно на емигрантите дори ќе им се дозволи да можат да земат имот во Грција и така натаму. Да, да, многу е интересно, например, мерката која што вели дека сите оние емигранти кои што се родени во Грција и се израснати таму, значи деца на емигрантите кои што се во последните години родени ќе добијат веднаш државјанство. Значи нема да бидат веќе третирани како граѓани од втор, трет или кој знае кој ред. И мислам дека е тоа радикално спротивставување на оние тенденции на златна зора да ги брка, да ги малтретира, да ги гони и така натаму. И точно од таа причина мислам дека можеби ова со прашањето за името им е некоја подкусурување со овој оваа одстапка што ја прават во однос на емигрантите, како едно болно прашање, да речеме. Што е за нас лошо? И што, мислам дека за грчката влада е лошо. Но сепак, велам,
ако навистина се отвора така и кон емигрантите, но и кон малцинствата, тоа е важно за, за нас. Каков став ќе имаат кон македонската заедница, каков став ќе имаат кон другите заедници кои живеат, дали ќе има тука некаква промена на грчката државна политика? И ако Сириза најави, кога беше во изборна кампања, дека во суштина нема повеќе да продолжи да бидат малтретирани малцинствата, туку напротив, ќе им се даде можност и така натаму. И ако не се лажам, со некои изјави дел од македонците кои што живеат таму, во суштина не влегоа во за прв пат во нели политичка битка со нив, бидејќи останаа залепени за ветувањето на Сириза во предизборната кампања. И тука е уште еден добар сигнал по тоа прашање, е што Ципрас јасно покажа дистанца кон Грчката православна црква. И начинот на кој што беше инаугуриран како премиер и најавата дека влијанието на црквата во политиката ќе биде намалено, а ќе биде дадена можност да и се зголеми влијанието на црквата во оние социјални програми за отварање на народни кујни, за помош на оние кои што им е потребно, солидарност и така натаму. Мислам дека прати сигнал дека нема веќе да им се дава толку простор на, не знам, да речеме атинскиот владика кој што беше и односно солунскиот владика кој што беше познат по неговите антимакедонски изјави. Мислам дека тоа е добар сигнал и тоа дава некаква шанса за нормализација на официјалните политички односи или барем на подобрување. Можеше да се прочита во некои македонски медиуми дека тоа што Алексис Ципрас се влече некакви македонски корени по мајка, демек ќе успеело колку толку да ја омекне позицијата кон македонското малцинство во Грција и кон македонците во Македонија, односно да даде некаква отвореност. Па не знам колку, тоа не знам како би го коментирал, да се сеќаваме дека и Караманлис имаше мајка македонка, па тоа многу не помогна. Мислам дека тоа ретко игра улога во овие политички прашања, затоа што може да има некоја човечка димензија, но мислам дека не знам колку е тоа точно прво, а ако е точно, не знам колку навистина игра улога, бидејќи нели видовме од примерот на Караманлис дека може да има испротивен ефект. Како, кои се очекувањата за политиката во Грција, за новите економски политики и како тоа ќе се одрази на еврото? Бидејќи еврото дефинитивно започнува да слабе, еврозоната ја губи својата првична идеја, иако Бугарија веќе најавува дека ќе стане членка на еврозоната. Па, добро. Добро е што Европската Централна банка и Еврогрупата решија дека нема да ги форсираат оние држави кои што се уште не влегле во еврозоната, а имаат обврска за тоа, а тоа се сите држави кои што пристапија после 2002 година. Значи, нема да ги форсира што побргу да влезат, додека не бидат навистина подготвени. Мислам дека кризата во еврозоната ќе почне да се решава откако Марио Драги од Централната банка ги пушти оние 1000 милиарди или 1 трилион евра како во заедничкиот пазар или во еврозоната како можност за закрепнување на еврото или враќање одржување на неговата моќ. Не верувам дека таа криза ќе доведе до крах затоа што во најголем интерес е и на Германија и на другите големи држави кои што се столбови во тој заеднички пазар еврото да обстане и да остане. Само прашање е колку државите кои што треба да пристапат на еврото, брзо ќе пристапат на еврото, а тоа ќе биде проценка на најстабилниот момент. Се чини дека Европската Унија, ова ќе биде некаде меѓу последните прашања, се чини дека Европската Унија полекано сигурно ја губи битката со економиите, иако беа далеку понеразвиени, оние кои што ги имаат доларот во оптек. Бидејќи доларот почна да зајакнува и швајцарскиот франк, откако Швајцарската Централна банка одлучи да го ослободи курсот, наеднаш флуктираше и отиде баснословно високо, дури и доларот веќе се приближува да се изравни до еврото, а франкот веќе отиде нагоре. Добро, веројатно ќе треба да поевтини извозот од европските држави и така да се воспостави некаков баланс. Јасно е дека се бара интервенција од централно ниво, значи од Европската централна банка,
од Европската комисија и мислам дека сите оние мерки за дисциплина и оној пакт за стабилност на еврозоната и за контрола ќе профункционираат добро и дека и трговскиот договор со Америка кој што се подготвува и трговијата на заедничкиот пазар со другите поголеми економии ќе даде резултати на некој баланс. На самиот крај од емисијата, дали може да очекуваме сега по победата на Сириза, по проблемите кои што ги има Европската Унија, малку да ја омекне таа политика и да заземе некаков си лево ориентиран став или лево од центарот, бидејќи последните неколку години Европската Унија се чини дека водеше политика десно од центарот и малку порадикална во однос на сите мерки кои што ги предлагаше. Значи, моје мислење е дека дефинитивно тоа мора да се случи, затоа што политиката на досегашната политика на заедничкиот пазар на ЕУ им одеше пред се во прилог и се грижеше за интересите на големите компании. А тоа значи една прилично неолиберална и десно ориентирана политика која што не ги уважуваше проблемите и на обичните луѓе, но и на помалите бизнеси. Мислам дека таа свест веќе се развива и дека тоа ќе мора да се смени. Затоа што доколку не се смени порастот на популистичките партии и левите и десните, според мене пак ќе речам поопасни се оние десните популисти од Западна Европа, радикални, кои што имаат радикални ставови кон секако вид на различности во Европа, може да има несогледливи последици. Така што јас мислам дека и победата на Сириза, и идната многу известна победа на Подемос, ќе ги натераат пред се левичарските партии во Европа, значи оние кои централна та левица, оние мейнстрим што ги викаат, или веќе големи партии кои што се декларираат како левичарски, да ја променат својата политика доколку сакаат да останат со големи шанси да не бидат толку блиску до десницата и да се грижат за обичниот човек, да речеме за она класа на луѓе кои што не припаѓаат на големиот капитал, кои што се или мали бизниси, или работници, а кои што се мнозинство и кои што многу страдаат од економската криза. Значи, на самиот крај, не знам дали може да заклучиме дека свртувањето во лево ќе значи пораст на, односно намалување на евроскептицизмот кај граѓаните во Европската Унија, бидејќи тој полека, но тивко, но полека почнува да избива на површина. Дефинитивно, да, затоа мислам дека тоа свртување во лево секогаш би требало да биде на некоја проевропска основа, за да, и до сега е така, доколку сакаме да одржиме таа кохерентност во ЕУ. Јас благодарам за тоа што одвоивте дел од вашето драгоцено време и што бевте гостен на телевизија Сонце. Ви благодарам вам на поканата. Почитувани гледачи, тука недека полека завршуваме и одјавуваме денешната, односно вечерашната емисија. Останете понатаму на фреквенцијата на телевизија Сонце. До гледање.